A ver, Francis, ¿por aquí? Сега, зашто ги прашувате да ги пренесувате? За црвите, да ги менуваат, да тактики да да пробуваат, за да фатат, да. За рипче да фатат, чекаме сите првото рипче. Да бидат активни, да, практично. Да, точно. Благодарам, Лиза. Вие сте по професија? Јас сум, значи, генерален секретар во Сојузот на глуви и наглуви на Република Северна Македонија. Воедно сум и толкувач на знаковен јазик, сертифициран толкувач на знаковен јазик. Значи, не има нас како толкувачи. Околу 30-35 лица на ниво на држава. И така, мене ми е многу мило што вака ите имаат можност денес и глувите да се приклучат во овој риболовен надпревар и ова да продолжи понатака, посакувам, да бидат нели дел току со останатите. Така, голема благодарност и до вас секако што принесувате точно што им кажуваат и судиите, а исто така и искусните надпреварувачи кои што го раководат овој надпревар за да може да имаат и успех. И со риболовен поздрав до вас и со респект кон вашата работа, бистро до наредното видување. Така, ние само кратко сакам да додадам, да. Значи ние толкувачите сме тој мост меѓу тие два света, или светот на тишината и светот со слушните лица. Наша задача е да ја пренесеме точно информацијата, да ја разбере едната страна и другата страна воедно. Мене ми е многу мило ете што тука сме денес, да им посакаме многу среќа на сите риболовци денес и ова нели да се продолжи во иднина во помасовно собирање, тоа е желбата. Секако, Лиза, но една работа има која што ја признаваат и не ја признаваат риболовците, а тоа е дека има и малку суеверие. Затоа нема да им посакаме среќа. Така? Иако во себе сакаме среќа да има секој, туку ќе им посакаме само се најдобро со еден риболовен поздрав, бистро. Така, бистро. Бистро, нека биде. На рибарите срекно им се, на рударите срекно им се вели, на ловците со добар поглед, а на риболовците бистро. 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 Нека биде бистро. Така, нека биде бистро. Благодарим уште еднаш за вашиот ангажман, комуникацијата на овој начин е многу подобра и речиси целосна, а секако бидејќи се риболовци тие веднаш подразбираат се што им се каже. Точно, точно. Благодарим уште еднаш. Точно, исто.